Прволигашот Вардар полека ја губи битката за првата позиција со Шкендија. Откако и вчера во вонредното коло беше поразен, овој пат од Работнички со 0:1 со голот на Пеев во 56-тата минута. За сметка на тоа, Шкендија максимално ја искористи приликата и славеше на Цилекс во Тетово со високи 5:0, со кои си ја зацврсти првата позиција во најсилното фудбалско првенство во Македонија. Академија Пандев славеше надпобеда со 2:1, Беласица беше посилна од Ренова со 3:1, а единственото реми колово се случи помеѓу Македонија Ѓорче Петров и Шкупи, средба која заврши со 2:2. На табелата лидер е Шкендија со 34 бодови, шест повеќе од Вардар на втората позиција. Трета е Академија Пандев со 25, пред Работнички со 20 и Ренова со 19. Шестата, седмата и осмата позиција ги држат Македонија Ѓорче Петров, Победа и Беласица со по 17 бодови, а последните две екипи на табелата се Шкупи и Силекс со 16, односно 14 бодови.